Па мислимо дека поубаво. Ќе биде. Никак. Ќе биде поубаво, ќе биде. Не знам. Само. Тешко, Бога ми. Да, да, гласавме. Да, гласавме са Бајле. Ми она сега дојде снашка ми прескажена. Ми сите ги сите дојдевме да го сваримо да правото. Да, да, го сваривме. Да биде добро за сите, за цел народ, за младината, за сите да биде поубаво и да видиме нормално поубаво, поубава, подобра држава, подобра економија и нормално постабилно. Стабилност по све. Стабилност по све. Фала. Да, секако. Да, секако. Па, не знам, очекуваме дека ќе биде подобро. Промена да има. Најдобриот нека победи. Ќе биде пуво. Пуво, пуво. Па нешто некоја промена не би очекувам. Да видиме. Понатака да видиме. Белки нешто ќе се има за и ова за измени нешто меѓутоа. Не верувам.